култура на обедот денес. Добро, денес во духот на високите вредности, на почитувањето на културата, на традицијата, на обичаите, на народите, универзитетот започнува со серија настани преку Центарот за меѓууниверзитетска соработка, во која што целта е подигање на свеста, промовирање на материјалното и нематериалното културно богатство на еден народ. Идејата е да се запознаат учениците, студентите, вработените со сето она кое што се случува во изминатите години, а тоа е дека голем дел на проекти постојат со цел размена на идеи, размена на искуства. И размената на идеи и размената на искуства не е само некаде да се појде и да се сретнете со некого, туку пред се значи и нешто да му кажете, да споделите нешто од вашиот колективен и индивидуален идентитет, да го промовирате тоа. А за да го направите тоа, исто така е многу важно да го направите на достоинствен начин. Од тој аспект, денес е ден на француската култура на Универзитетот во Штип, во кој што ќе има повеќе активности. Овде имаме представници од Францускиот институт во Скопје, од Балканската асоциација на алумни Еразмус студенти. Идејата е преку повеќе активности да се запознае културата на Франција. Ова е само еден од многуте настани кои што ќе следат понатаму. Je suis d'abord très heureux d'être aujourd'hui à l'université de Штип. Навистина сум многу задоволен што денеска сум во посета на универзитетот во Штип. Навистина сум многу благодарен за топлиот причек кој што ми беше приреден денеска и во салата која што е овде до нас, во која што ќе се одвива предавањето, е полна со млади студенти, што ме радува затоа што денеска ќе зборувам на тема дипломатијата и воопшто професијата дипломат, и би сакал да ги охрабрам да одат да студираат во Франција, затоа што ќе зборувам исто и за можностите за продолжување на студии во Франција. Се надам дека ќе има доста прашања во врска со продолжувањето на студиите во Франција, ние сме тука денеска за да одговориме на тие прашања. Секако има стипендии, значи тие не се многу бројни, меѓутоа постои програма за стипендии, но исто така постојат и бројни европски програми за стипендии кои треба да се случат. Што е пред се правото, потоа новите технологии, меѓутоа и се што се врте околу францускиот јазик секако.